Околу 80 на камиони се заглавени пред грчката граница Евзуни. Застојот настанал во 2 часот рано утрово, кога грчките гранични служби донеле одлука забрана за влез на тешки товарни возила за влез во Грција поради лошите временски услови и состојбата на патиштата. Покрај заглавените камиони пред Евзуни, 20 на камиони има и на македонска страна кои очекуваат дека ќе го продолжат патот кон Грција. Возачите на тешките товарни возила, кои се со часови на Богородица, велат дека немаат алтернатива, ќе чекаат се додека не се кренат рампите. Стоката која е натоварена, морала да се транспортира. Од граничен премин Богородица, велат дека за сега немаат никакви информации, до кога ќе трае забраната за влезот, дека грчките власти ќе превземат конкретни мерки за расчистување на завјаниот пат, со што ќе се овозможи нормален тек на возилата кои се од рано утро во заглавени во меѓузоната, но се создаде и колона и на македонска територија.